Заминавме од Скопје кон местото каде што не игра мајмун. Кон градот Херој, кон градот на Мајтапот. Кон градот во кој секој негов жител има прекар. Тие велат, ако немаш прекар, сигурно не си оттаму. Градот под Марковите кули. Градот чие име го носи најпознатата македонска сорта тутун. Градот познат ширум светот по мермерот, од кој дури и во Белата куќа има вградено од него. Саат кулата е белегот на овој град. За неа овде велат, оди кај шо ке оиш, подалеко од саатот не оди. Над влезната врата на оваа саат кула има надпис со арапски букви на кој пишува. Чукањето на саатот не секогаш го означува времето. За животот и времето што минува, саатот жали и вика «Ах!». Токму ова «Ах!» е и насловот на роман посветен на Прилепската саат кула. Автор е Чичко Благоја Глумецо, како што го знаат во Прилеп. Тој бил актер и режисер во Прилепскиот театар, писател, голем собирач на прилепските мајтапи и пасиониран влюбеник во креативноста на своите сограѓани во смислувањето на прекарите. Со Чичко Благоја се сретнавме во центарот на Прилеп, под саат кулата, еден од епицентрите мајтапџиски. Ако Пиза ја има кривата кула, тогаш и Прилеп може да се прочуи со својата искривена саат кула. Во градот на Мајтапот, логично ни беше приказнава да ја започнеме со најголемиот мајтап по кој се познати прилепчани. Мајтапот за мајмунот. Мајмунот, кој што дошел овдека, е мајмунџија, да прави шеретлаци да прави. И му вика прилепчаните, абе, ој, тргни си бе, човек, не ни кажува работи ние што ги знаеме и што немој да го алиш народот. Ние имаме по големи мајтапчи, по големи мајмунштилјаци. И во Прилеп мајмун не игра, затоа што прилепчаните се по големи мајмуни од мајмунот, нели? Е, се, од туга, ако се тргни од туга, ќе се види дека тој мајтап, да се осознае неговата суштина, треба многу, многу, не вака во кратки црти, бидејќи мајтапот за Прилеп е некаква борбеност. Тој живее со тоа. Тој со мајтапот ги решава оние животни проблеми, тешкотите кои што се. И нема за нешто да не се направи мајтапот. Поправо да се направило. Па, мајтапот го носеле ликовите прилепски. Та чаршија создава луѓе. Е овдека, например, околу подсад, што се вика, Прилеп е прочен по подсад. Ако изгледаш денеска, не шарши и ако не слушаш некој мајтап, се сметало за изгубен ден. Кога го прашале Цепенков, оти прилепчаните вакви не се инакви, ве вика, мајмун на мајмун не можам право мајмунштилаци. И тука е суштината на тој прилеп, дека прилепчанецот се чувствува во себе како е куна збудала. Јас употребив збор во моите книги куна збудала и тоа го потребувам, бидејќи е многу важен за прилеп. Бидејќи будалоштилако во прилеп и троштилако се мешаат. И тука се добива една трета димензија која што јас така би рекол, се надоврзува на тоа живење. Создава, па да речем, некој тежок збор, животна филозофија.
Тој има 92 години. Од детски години е во чаршијата. Започнал како чирак за Шнајдер, но сепак цел живот бил бербер во Прилепската чаршија. Гарба, како што го знаат прилепчани, го памети центарот на Прилеп со сите негови лица, мајтапи, курназлаци и прекари. Цел живот поминат во чаршијата. Пеел долг период и во црковниот хор. Денес, тој е најстариот бербер во Прилеп. Иако не е активен во професијата, и тоа како е активен во сеќавањата на прилепските мајтапи. Со своите 92 години успела да го сочува во себе духот на едно време мајтапџиско, прилепско. На мајтапите им нема крај, ке ви каже на шега. Двајца брајца иси. Иди и му вели им. Бре, дете, можам обричиш, аа. А му вели да му обричиш, ама да три сати врадава да не им пораси. А берберче сум без колега, мене Димче го вика Мавро. Абе му вели едно време, како за три сати ќе ти порасни, бе, тоа не може да види. Абе мини ми расти за три сати. Добро му вели едно време, по едно кило вино, по три сати ќе дојдам, ќе избрикувај, ќе оди. По три сати иди братно. И му вели, ебе, бе, дете, му вели, гледа ми пораса. Абе, охва, не може да биде, ама чудо е да ти пораси. А му седе мајчап, ќе ви кажам. Му вели жената на мажо. Абре, мажо, му вели, не домаќини сне. Абе, зошто жено не домаќини? Па му вели, бре, татко ти умри, мајка ти година и пол, немам еден. Рабиаш на прајно еден... Еден ваган со пченица, како вика блудец. И ене се погледува и ене ко... гробичата. И добро цено, ја се купам рабиа пченица, ти свари, е, па направи го вагано и оди. И го зема жената, разбираш, го баја бари пченицата, оклава вагано, го нашарува со пченице, со се. И со дине гробиша се облекува у постолка, како копки со сарапи, со чевли, мојдро се оди да му пеја на злато. Ама ако појдува на гробишава и рабија е на хватка со 12 пилина, си паси, онако, затоа што се во градове че пилината. А тај вилиш, ако и вели на квачката иши и рички, квачката се нафрлува на не, која грамнува по носете, по а по најбагано отиде, која копките се скина и едно време ништо не направи. Иди на мажу му се жали, леле пре мажу му се направи песо, рече вака и вака. А тој и вели, кој беше, што беше од данчета, рабираш квачката. И го чека, а бре данчо му вели, знаеш што бе, абе, тоа рече жената, што тоа рече вагано, која ватила рече квачката туја, поносе пове и скина, и кога копки паа да ми плати. Како, како? Му вели, кокошка, кокошката моја? Да. Абе, му вели едно време, шути, куртлила жената, то ти, о ти не беше рече петел, тука, ако беше петел и гајчите се појде. Е, тоа е прилепски мајтап. Современиот мајтап е сведен на вис. Само на вис. А висот не е она прилепска исконска работа. Битот е позната работа. Прилепскиот мајтап и прилепските прекари. Јас лично имам една своја теза, колку е тоа правилно или неправилно, не знам, дека Прилеп не е толку со мајтапот, колку со прекарите. Прекарите се нешто суштинско, како да речем, во табиетите на Прилеп. Како се создале тие прекари, тоа е посебна студија, посебно доправа што треба се истражува, дека прилепчанецот вика има кантарче на појасот и секој човек е измерен и охарактеризиран онака како што треба да биде. Ако се речи за еден човек вака е, тоа е готово. Си го носи прекар на себе, и тоа се продолжува после до кизнешкова со векови. Прекари имаме многу, вулгарни се во основа, еротични се, меѓутоа,
тие се одраз на едно живење, на една чаршија. Без нив не може да се замисли прилепскиот човек. А да, да нема човек прилеп во... да нема карак, да нема прекар во прилеп, тоа значи дека како да не постои. Прилепскиот прекар по еротика и по вулгарност е незаменлив. Не, нема втор мене, ми се чини. Собрав околу 12.000 прекари, кои што се издадени, нели? Меѓу тоа, мене ми оставаја печаток овие еротски прекари, кои што се никнувани без срам, без некаква стеснување да ја создава чашијата. Цепен го напишал и еротски приказни, и тој сватил дека во што е суштината. А еротски прекари во Прилеп има колку и не знам што. Јас се често пати ги употребувам си джимпи. И се извинувам за вулгарноста. Сува пичка. Прекари. Пичко. Прекари. Машки прекари, една рака газе. Тој прошу е... Жигово бил една рака газа, имала своја јавна куќа. Лопни кандило. Како да почнем, од кај да почнем? Тоа е една која лепеза на премногу прекари. Таа креативно зачудо нешто. Собрани по дишанчината, вака одека и да помени времето. Се кажува, приказни се кажува, прекари се кажува. Сето се живе, тоа е крвоток. Чаршијата крвоток е на града. И без таа чаршија Прилеп не може да замисли. Се почнува со чаршијата во Прилеп и веројатно и завршува со чаршијата. Формирањето на Прилепската чаршија почнува некаде во 12-та година, или како што викаат овие старите прилепчани, кога то Наполеону го нападна кожуваро Русино во војната, не? И создавањето на чаршијата представува мал феномен, бидејќи чаршија во смисла на зборот не постоела. Постоеле дујкени во своите куќи кај што работеле, и така да постоело самарџиско мало, казанџиско мало, и секој кој што сакал да се да купи нешто, морал да појде тој кај мајсторот во душа, во куќата каде што живее. Е, после формирањето на чаршијата почнува со варошанецот Кобле, кој создал први дујчан, два дујчани во Прилеп, тоа е овој овдека и овдека. И за кратко време чаршијата станала, се развила до тој степен што не можел да се препознае Прилепот од оној град кој што бил велам малски, малска чаршија, напредувала чаршијата многу и се создале дујкени кои го формирале подоцна Прилепскиот прошуен панаѓур, за да довадја стоки дури така се вика од Виена. Прошуени се Прилепските чарши, стари чаршузли, учени луѓе, кои што со формирањето на читалиштето се создало во Прилеп една таква клима, кај што учени занечи и поправо прости луѓе, секоја недела оделе во тоа училиште и се во писменувале книги од кај доваѓале тие до такво сознание. И ко поголеми ученици се прашат како е може тоа да се роди. Например, Илјо е Египчето, кој што бербер бил, дошол до такво сознание да биде и да стане свештеник, и
познавал такви дисциплини, например, кај што богомилството, кај што редко и ден денес кај човек ќе се збуни, бидејќи има малце податоци. Тој напишал цела книга за тоа. А од кај дошло до тоа? Од кај дошло до нас во скудно време за книга? Чаршијата не е она што била. Занатите скоро изумреа. И така да 8-1-20, че видиш од некој од браншата на еснафите, уште тој останал представник и во прилеп. Нема повеќе никаква чаршија. Седа тоа е, како би рекле, приопчени приматарска работа. Секирџиите, оние вистинските, оние кои произведуваат секири, а не само да ги острат, биле редкост и во минатото, а камоли и денес. Овој ендемски занает, или како што вели нашиот соговорник, занает кој најмногу им се наоѓа на земјоделците и посиромашните, се уште вистински обстојува во Прилепската чаршија. Ќе ве запознаеме со мајстор Славе Димовски, последниот прилепски секирџија, врвен мајстор на својот занает, мајтапџија, прилепченец. Јас сум во чаршијата од 5 години. Кој дете одев на дојќанки татко ми и му се вруче. И на тато жилото многу пати не му става да не скинам ногата, го вртев, секам да го вртам. Послем ко пораснав, везен одев ручек му носев, ме тараше во сабота, му дував на драго, поголем ко бев. Ме разреш, тука завраши во 8 отделение. А нама тогаш немаше калфи. Сите шиде од селата бара да уча занает. Тоа што изработував не се намакам многу мачен бев. И јас самио си велам сумо сега зошто сум го учел овој занает. Откако почнав остарев и сега ми е мака. Не можам чекам да го кривам толку денеска треба цел ден. И ама се заватив тука, ме разбираш, отидов. Одложив на година војник, не појдов, отидов на 22 години војник. Си дојдов отаде, војник, лежејни, појќе ми имаше. Влегов работилница со којните, подкивач. И ко си дојдов од војник, кладов снага. Кладов снага. Ко дојдов на дојќан, секи ри полно, косата се крива. Да точи цел ден денеска, ножеј. Немаше ваква работа. И на децата му велам, вака, многу гледам, му велам, ова да го вртиш на ноге, че избегаш. Само една секира, да источиш, задиш наведен, цел ден тегаш со ногата. Ама, и да му кажуваш, кој те верува, шо поминало. Маките, јас и знам. Мера, ама се работило, мора да се живи. И маки, грачки кршев. Еве, Игнатре, ајди, Игнат. Да си спреј. Фабриката е оставила вака. Оставила и за мене работа. Ме е проста работа, деца. Де појш на дојкен со натаван, со метал снег натре во дојкен. Со кепенци, не вака затворено. Јефе, натре снег, браза, смрди, ме разбираш, надвор течи. Аниша, натре се вади, сите се, онако, се тоа беше мочалиша овдека. Нема сиромашијата, и уше владеја сиромашија. Нема, онако сега, тешка работа е. Нема вако секириш за нечија. Не верувам дима да прави нови секири. Нови секири ќе крпи. Како ќе скрпи? Така. Ќе поточи. Не може квалитетно да го направи. Секира да направи квалитетно, да не може. Сечило. Треба многу да учи. Има некој и во времето немаше. Не може да отвора дуќан. Тој што се врти со газот кај дуќан, не можеш да биде дуќанжија. Да бега од дуќанот, имам војла
во Дуќан и да види чесен. И похвален сум, јате, нека има некој, нека речи за мене дека сум му направил оштета, секира или не сум ме направил кој што треба, нека се јави овде. Кај мене нека дојди. Оде. И сум му попрел гаранција му давам јас, чесно, поштено. Али сака и чесен да бидиш. За нечија навреме да му свршиш на муштеријата работа, не да го лажиш денеска утре. Јас на овој ноќе работам до 10 сато, ако му се наватам утре, да земи секира ќе дој од село, ќе ти скрши глата овде. Треба дој на дрва. Или му тиката и шовило предмети кој ќе му се наватиш. Да го воизаш, да го радиш, тоа е. Имаше мајстори такви и во Чаршијава, и други занати ќе го воиза. Тој е наследник на занаетот на својот татко. Повеќе од 60 години е во Прилепската чаршија. Денес, тој е единствениот казанџија и еден од последните активни занаетчии во Прилепската чаршија. Повеќето чекани во оваа работилница одобна не заиграле на бакарот. Добре Стојановски, последниот казанџија во Прилеп, и покрај годините ревносно е посветен на својот занает и жали по времето кога чаршијата била крвотокот на Прилеп. Па беше многу во времето, беше поштовање, имаше љубов према луѓето, имаше чест, слава. Кај по старици луѓе, јас како се сеќам, ко чирак, ко бев, че ми рече, а нешто донесам кај еден мајстор, кај друг дома, било, кај било, че му однесе, ше се услужевне. Имам непоштовање во чаршијата, јас 56-та година, 57-та заврши стопан за школа, за да добијам калфинско право. Тоа се така беше, имаше многу поштовање према занаетчиите, имаше, јас не само да и онаму за имам не тука во близина ни е кочи, имам не секирџи, имам не колари, поповски земи ги коларите, па тоа де тука ковачите, па Ристе ковачите. Ристе имаше 5 сина, 4 сина сите беа со него. Поповски беа 5 сина, 4 сина и сите тројца сини беа со татко му работеа и тие колари. Имаше во времето многу работа, имаше многу поварувачка, правев казани, правев тепци, правев котли, правев джумо и джумчина. Се што се работеше, се што имаше поварувачка, јас изработував. Во чаршијата, кога јас почнав 50-та година во чаршијата, Прилеп броеше 14 души казанџи. Имаше од многу занати во Прилеп кој беше богатство за веч. Имаше налвоти, имаше и многу други занати кои што денеска со одминување на времето, занаетците се претворија, дуќањето се претворија во самите градите, во мутици. Јас велам дека мајта под во Прилеп не умира. И покрај се тоа, и покрај тоа се што нема чаршија, мајта по не умира. Мајта мора да има во Прилеп. Мајта мора да има, тој мора да кантачите прилепчани се го носи, па кој знае што се менува и да би така. Ги оставивме прилепчани да си го тераат мајта под. А ние заминавме на некое друго место со некои други луѓе.